Како што и ви најавив, продолжуваме и со првиот разговор за денеска. По две години пауза почна со работа планетариумот во Младинскиот културен центар. Во него сите заинтересирани повторно ќе имаат можност да учат за планетите, звездите, за се околу нас. Програмата предвидува содржините на предавања да бидат прилагодени според возраста на групата која доаѓа во посета на планетариумот. На оваа тема во продолжение разговараме со Сонја Исмаел, програмски уредник при Младинскиот културен центар. Сонја, добро утро. Добро утро. Ви благодарам на поканата. Така, по две години пауза, вратите на планетариумот повторно се отворени. Каква програма ќе им понудите на оние кои што сакаат да ве посетат? Да, по цели две години пауза, причината беше пандемијата предизвикана од COVID-19, одлучивме сепак да го отвориме планетариумот со трикратно помал дозволен број на посетители. Причината за тоа што планетариумот не функционираше цели две години е, иако протоколите нели во зависност од епидемиолошката состојба се менува, беше тоа што и се уште е, тоа што планетариумот, откако е изграден, во него нема систем за вентилација. Се обидовме од повеќе места, од повеќе институции да добиеме некакви средства како би го планирала овој проблем, меѓутоа тоа до сега не се случи. Одлучивме да сепак го отвориме планетариумот, како што кажав, со многу значително помал број на посетители. И нели, да се врати во функција едно од можеби најпосакуваните точки во Младинскиот културен центар. Така. Предвидени се предавања со членови од астролошкото друштво. Колку траат ваквите предавања и колку термини неделно се закажуваат? Вака, Младинскиот културен центар за потребите на планетариумот има свој тим, т.е. дуо од изморени предавачи. Едната е Моника Пешевска, а другата е Радан Митровиќ, кој што пак и е член на Скопското астрономско друштво. Значи, предавањата во планетариумот ги организираме ние, МКЦ, меѓутоа соработуваме со Скопското планетарно астрономско друштво, се извинувам, кои што еве оваа недела во четврток и во петок ќе организираат 4 предавања за општа публика по два термини од 19 и од 20 часот. Вчера вечерта од билетарницата на МКЦ ми јавија дека две предавања се веќе целосно распродадени, што е и очекувано. Голем беше интересот и во овие две години за посета на планетариумот. Ние секојдневно со жалење ги известувавме нашата публика дека тој не е во функција и сега како објавивме дека се отвара, буквално имаме навала од заинтересирани лица, од сите возрастни категории. Секој ден ке има вакви предавања? Особено родители на помали деца, па и возрастни кои што сакат индивидуално да го посетат планетариумот. Така, дали поради интересот секој ден ке има вакви предавања, или? Ние планираме секоја недела да организираме предавања за широка јавност. И тоа ќе биде, тоа ќе го објавиме во текот на денешниот или утрешниот ден. Значи, ќе има детерминирани термини. Предпоставам дека едното ќе биде за дечиња од помала возраст, а другото ќе биде за повозрастна публика. Значи, млади таму, од тинеджери па до повозрастни лица. Така, во најавата стои дека програмата ќе биде прилагодена за сите возрасти. Може ли да ни доближите барем малку што ќе се разговара на овие предавања, односно што ќе има можност да се научи? Програмата секогаш, од секогаш, значи, на нас од 40 години секогаш била адаптирана во зависност од аудиториумот на предавањето. Се разговараат различни теми, значи, од звездите, Сончевиот систем, кометите и така натаму. Овој планетариум со кој што Младинскиот културен центар располага, за жал,
не е еден од најсовремените, напротив, машината планетариум со која што располагаме ние е до толку стара што во секој момент може да откаже и со неја за жал можеме само да проектираме звездано небо. Современите планетариум машини нудат многу поинакви аспекти од астрофизиката, од астрономијата, кои што, за жал, нашите предавачи можат само усно да ги пренесат без, нели, како да кажам, показни содржини материјали. Да. Сонја, каква е улогата на планетариумот? Што сака да се постигне и долови преку него? Не сум сигурна дека го разберам прашањето. А каква е улогата на планетариумот? Што сака да се постигне? Што сака да се постигне и да се научи преку него? Планетариумот има, како да кажам, фундаментално место во Владинскиот културен центар, кој што, нели како што самото име кажува, е центар кој што доминантно е насочен кон потребите на помладата популација. Предавањата кои што се одржуваат во планетариумот се и дел од редовната програма во училиштата по предметот географија. Така. Оно што мора да се напомене е секако дека посетителите кои што доаѓаат мора да ги почитуваат протоколите за превенција од ширење на коронавирусот. Какви безбедносни мерки се предвидуваат во таа насока? Во таа насока ние успеавме да обезбедиме еден прочистувач на воздух. Се надеваме наскоро дека имаме уште еден. Не знам дали сте го посетила планетариумот. Тоа е еден прилично малечок, тесен простор во кој што, како што казав, нема вентилација. Порано, пред пандемијата, дозволен број на присутни беше 80, а сега ќе биде само 30 лица. Посетителите ќе мора да носат заштитна маска на лицето, исто така и предавачите. Просторијата по секое предавање ќе се ветре и ќе се дезинфицира. И тоа е тоа. Така, и за крај уште едно прашање кое што верувам сите нас не интересира. Каде може да се направат резервации и колку изнесува цената на еден билет? Цените на билетите варираат во зависност од тоа дали станува збор за предшколска група, за група на деца од основниот средни училишта, возрастна група, прослава на роден ден во планетариум или индивидуално предавање. Билети може да се набават на билетарницата во МКС, се надавам наскоро и онлайн. Така. Сонја, ти благодарам за ова вклучување во утрински брифинг. Секако ќе се слушаме ние повторно од кога ќе тргне нели работата, да видиме како се одвиваат таму сите овие предавања, сите настани, за интересот за се она што ќе можеме да го проследиме во наредниот период. Ти благодарам уште еднаш. Ви благодарам и вам.